Во рокот неполн месец, Македонија три пати ги менуваше протоколите кои се однесуваат на ПСР тестовите. Медицинска потврда која ќе му обезбеди влез во земјава на секој странски државјанин кој е негативен на COVID-19. Во време на пандемија, кога ви од петни жили се обидувате да донесете странски туристи, во нашата држава, како од ракав се носат одлуки, па се повлекуваат. Тоа остава несериозен впечаток кај странските партнери, велат туристичките водичи. Тие смета дека ако сакаме да ни дојдат гости на самиот граничен премин, треба да бидат поставени станици за брзо тестирање. Ќе ги одвратите ако треба предходно предпатување дода да прават тестови. Значи тоа се дополнителни трошоци, а вака ако на самата граница покрај контрола пасошка направат само еден бриз или брзо контрола дали има вирус човекот или не, со 5 минути тестови, тоа е многу побрзо и нема да ги одврати луѓето. Да, би била наша желба да биде овдека на площадот преполно со гости од странство, меѓутоа јасно е дека и во секоја земја поединечно постои страф од патување и оние што ќе се одважат да патуваат треба да поминат известни тестови и контроли за да влезат во нашата земја. Од полициската станица за гранични проверки Кјафасан предочија дека уште на самиот почеток пробували да им подметат лажни потврди за направен корона тест, само да ја поминат границата. На влез баравме да имаат PCR тестови не постари 72 часа за влез во државата. Значи строго водевме и ги проверувавме сите PCR тестови дали се валидни или не се валидни. И самото ограничување со PCR тестовите не е трајно решение. Значи, гледате дека сега фактички нас опасноста може повеќе ни доаѓа од внатре од што од надвор. Но факт е великрушаровски дека со самото отворање на границите се зголеми ризикот од ширење на коронавирусот во Македонија. Согледувајќи ја ситуацијата, здравствените власти на 10 јули повторно ја вратија одредбата за задолжително прикажување на PCR тест. Ова направи хаос и го отежна работењето на тур-операторите. Инаку најпрвин, на 17 јуни, стапи на сила мерката да се дозволи влез во држава, но со задолжителен PCR тест, не постар од 72 часа или одење во 14-дневен карантин. За 10 дена позна да се отворат границите без никакви контролни мерки за коронавирус, се до 10 јули, кога повторно ги вратија PCR тестовите.